Во офицерскиот дом беше презентирана изложбата на еден од најдобрите македонски костюмографи Благој Мицевски под наслов «Опера, драма, балет», како одраз на соработката на Мицевски со автори кои најмногу влијаеле и одбележале неговата работа, меѓу кои Диего де Бреа, Джон Блондел, Рисима Рисимкин и други. Диего де Бреа е режисер од Словенија, со кого Мицевски соработувал при реализација на опери во Братислава и Љубљана, како и на голем број театарски представи во Битола, Скопје, Белград, Цетиње и Сараево. Джон Блондел е режисер, со кого Мицевски соработувал на повеќе представи, заедно со неговата трупа Лит Мун во Санта Барбара, Калифорнија, но и на представи реализирани во Битола и во Битолскиот театар, која имаше премиерна изведба во Лондонскиот Глоб во 2012 година. Соработката на кореографката Рисимкин и Благој Мицевски датира од 1993-та, а во 1996-та интензивно соработуваат на скоро сите нејзини кореографии. Заедно имаат остварено преку 30 проекти. На изложбата се обрати и градоначалникот Тони Конјановски. Тука сме само да ја подржиме, да искажеме почит, задоволство за она што го луѓето го прават години. Креатори, креативни луѓе, луѓе уметници, луѓе некои за сцената, кои не можеме да ги видиме, меѓутоа ние си ги знаеме од Битола и овие битолски вредности наши треба да си ги негуваме. За изложбата говореше и директорката на офицерскиот дом Лили Бошевска. Мицевски за изложбата во Битола истакна: «Се радувам што изложбата така убаво дојде во реновираниот офицерски дом, што го паметам уште од моето детство и дека како дел од прославата на 4 ноември на општина Битола ја покажува мојата врска со овој град како трајна инспирација». Изложбата има два концепти, едниот се изложените костими на кукли кои што се од битолскиот театар, а ги врзува тоа што сите се представи од Вилијам Шекспир. А другите од штампани фотографии ги направив заради тоа што сакав публиката тука да види она што работи последните 10 години. Мицевски има препознатлив визуелен печат, чија матична куќа е Битолскиот народен театар, а чии уметнички костюмографски решенија повеќе од 30 години се дел од големи театарски представи, опери, балети, танцов театар, представи на врвни режисерски имиња во Европа и пошироко.